После две години на силен раст, биткоин покажува знаци на слабеење и многумина го нарекуваат bear market. Причините се јасни: помалку нови купувачи, извлекување на добивки од постоечките адреси и притисок од фјучерс пазарот кој ја ограничи цената. Пазарот е под притисок, но и понатаму има активности на купување што покажуваат дека интересот не е изгубен. Долгорочно усвојување на криптовалутите продолжува, а институционалната поддршка создава стабилност. Биткоин се соочува со предизвици од пораст на децентрализираните финансии, но технологијата и постојаната поддршка ја одржуваат довербата кај инвеститорите. Сега пазарот ја следи и краткорочната волатилност, со внимание на тоа како ќе реагираат големите играчи и институциите. Дополнително се забележува дека интересот за купување се концентрира на одредени клучни нивоа, што може да ја одреди следната рамнотежа на цената. Тоа значи дека и покрај моменталниот притисок, структурата на пазарот сѐ уште е стабилна. Долгорочно, приказната на биткоин останува силна и потенцијално подготвена за стабилен раст кога условите ќе се подобрат.